Врз основа на сето оно што било сторено, врз основа на сето што до тогашната практика, особено практиката во НОБ го донесла, се констатира дека волја на македонскиот народ е тој во својата република да комуницира, да се учи, да создава на својот литературен јазик. Мислам дека значењето на тој миг е толку големо што и нема потреба особено тоа да се подвлекува. Меѓутоа, пак би укажал на тоа што го реков во врска со Мисирков, дека не е случајно што на првото заседание на АСНОМ се донесува едно вакво решение. Тоа покажува дека јазичното прашање било посебно значајно за македонците и дека во моментот кога АСНОМ се јавува како тело што ја конституира македонската државност, тоа прашање не само што не било молком поминато, ами дури било и посебно акцентирано. Тишина. Има нешто многу просто и тоа е тишината. Има нешто толку тихо. Вишина. Ах, вишина. Легни спрема ова небо, тони во височини. Склопи очи, склопи очи. Уморен си, почини. Сека птица, ќе го свие крилото. Ти си сега толку мирен, сам во зеленилото. Зошто уште? Зошто тоа секидневно збивање? Има нешто многу просто. Тоа е заспивање.
ne smetam sebe si pred se za poet. Ja se isto toliko se smetam sebe si za profesor, naučnik и со големо задоволство сум работел во област на лингвистиката, старајќи се да бидам на нивото, да ги запознавам и историските факти, и современата состојба на македонскиот јазик, а исто така и да бидам упатен во современата лингвистичка теорија. Драго ми е, ако некој мој пријател по свое собствено чувство обрне внимание на моите текстови. Но јас сваќам дека пријателството е нешто толку драгоценно, што не треба да се меша со корисност. И го држам тоа правило и ве молам, оние што сакаат да бидат мои искрени пријатели, дека водат сметка дека и јас нема да направам ништо за ширење на нивната слава. Насловот е снег. Завева белиот снег неколку привични пата. Долу, пред мојата врата, гинат белокрилијата, тихо, во спокој мек. Белиот небесен снег реди еднолична сказна, дека е душата празна, сама пред осуда мразна, кажува белиот снег. Шепоти, сам си, сам, а јас се спремам назад, нозеве пак да газат патишта што се мразат до денот што го знам.